Утре е Благовештение, Благовец, денот кој го означува почетокот на човековото спасение. На тој ден светиот архангел Гаврил со архангелска светлина ја соопштил радосната порака на Марија Дева: „Радувај се, благодатна, Господ е со тебе.“ И со силата на Светиот Дух таа зачнала и секако потоа, како што иде историјата, го родила Господ Исус Христос, нашиот Спасител. Благовец е еден од најголемите христијански празници и тоа е повод за многу верувања и традиции. Благден прославуваме го. Најубав празник за верниците, Благовец. На тај ден се е благотворно. Традиција, да, за малите деца, и се бушат ушите на Благовец. Вообичаено, Благовец е еден од двата дена за време на велигденските пости кога е дозволено конзумирање на риба, но годинава Светото Благовештение се совпаѓа со Страсната недела, не е дозволено риба, а на секоја литургија секој верник, доколку е подготвен, може да се причести. По повод празникот Свето Благовештение и Крстопоклонета недела, ќе биде одржана света архиерејска литургија во храмот Успение на Пресвета Богородица во Ново Село, со почеток во 8 часот. Инаку, за слава утре се подготвуваат сите оние кои го носат името Благој, Благоја, Бажо, Благица, Блашка и други. Во источниот регион нив ги има околу 4000.